Нашиот круг се отпочнуваа активности на еден нов проект за следување и реализација на ботаничка градина, со цел единствено децата да можат да се запознаат подобро како се засадуваат, како се грижи за одредени култури, како се наводнуваат и сето тоа со единствена цел за нивна едукација. Ваков проект ќе има и во градинката Гоце Делчев, али од помал обем. Таму денеска се засадуваат околу 30 садници со цвеќина. Во градинката Работнички имаме нови парковски површини и засадување исто така и таму на 30 садници со цвеќина. Во градинката Аличаир реализиран е проект за засадување и на нови садници 30, што значи во овој објект се засадени вкупно во Бончеица 200 садници со цвеќина и донација од ели, смреки и борчина. Донација имаме и на нова ПВЦ дограма во нашава установа, донирана од родител во висина од 2000 евра. Сакаме ова сето да го подкрепиме со новите заложби на владата и од Светска банка, кои ќе бидат дадени 35 милиони долари за надминување на проблемите од 8000 деца кои чекаат на листа за чекање. За ова, нашиот градоначалник Илија Јовановски подготвува соодветна документација за отворање на нова градинка во Точила и возобновување на постојните. Оваа прилика сакам да ја искористам да ве информирам дека одредени портали во нашиот град пишуваат за прием на деца по партиска основа. Тоа немало и нема да биде никогаш, и тоа е груба манипулација на одредени медиуми и опозициони партии. Наша заложба ќе бидат децата, децата и само децата, нивно згрижување, воспитување и образување.